полн погодок дубл емисија за мотоспортот. Односно, дубл емисија посветена на нашиот БМУ Балкански Европски шампион Христијан Бузалковски. Трета титула. Оваа трета е навистина посебна, одбранета од минатата сезона. Полн погодок во Серес, Грција, на последната трка од шампионатот. Како поминавме и како го проследивме нашиот голем шампион од првата па до последната секунда, погледнете во петок од 18.30 на телевизија Сонце. Во понеделник, интервју со Христијан Бузалковски и шампионскиот мотор, каде ќе разговараме за идните планови и предизвици. Дубл мото емисии кои не се пропуштаат. Ако сте по бензината, жестокиот звук, мирисот на бензин и секако убавите жени, бидете со нас во петок и понеделник. Нема да зажалите.